Бугарија најде начин и преку кулинарството да тврди дека во Македонија се зборува бугарски јазик, пинџор, зелник, баничка, специјалитети со јагнешко, традиционалните македонски јадења Бугарија си ги присвои како свој и тоа со обележување на територијата и на Македонија. Кулинарската карта на бугарскиот јазик е раскажана на 128 страници, а на низината курица, како и на повеќе места внатре, ја има и картата на Стан Стефанска Бугарија. Бугарскиот јазик денес, поради промени од двојазичен карактер, се среќава внатре и надвор од државните граници на Бугарија, во трите историско-географски области – Мизија, Тракија и Македонија. Книгата со наслов «Јазикот на бугарската кујна» е поддржана од Бугарската академија на науките. Алфа побара став од Министерството за надворешни работи, дали ке реагираат за негирањето на македонскиот јазик, но и за иредентизмот и територијалните претензии искажани пред се преку картите, со оглед на тоа што изданието од највисоката научна институција на источниот сосед, од МНР, по обичај молк за овие теми. Ова не е прв пат од бугарска страна да се објавуваат карти со голема Бугарија каде влегува и Македонија, но властите кај нас не реагираат. Македонските власти молча и кога бугарскиот министер Каракачанов по повод 8 март пред две години објави карта на голема Бугарија. Тогашниот премиер Зоран Заев заедно со поранишниот вице-премиер за европски прашања Никола Димитров овој потек го нарекоа предизборен фолклор и него осудија. Властите молчат и за последната провокација со која бугарите најавија отварање на бугарски клуб во Пустец, а тамошниот градоначалник демантираше. Од друга страна, официјална Софија постојано реагира за се и се што испраќа протестни ноти, осуди, се жали во Брисел. Например, бугарскиот председател Румен Радев не остана рамнодушен на блиц патриотизмот на Димитар Ковачевски, кога односот на Бугарија кон Македонија го спореди со оној на Русија кон Украина и порача Македонија да смогне сили и да ги внесе, како што рече, со народниците на Гоце Делчев во уставот.